Пролетта и првите денови од летото максимално ги загрижија земјоделците кои стравуваат дека овогодишната реколта е десеткувана кога се во прашање приносите. Нема култура кај која нема помали или поголеми штети од преголемите количини влага и променливото време. Лозарите се жалат дека иако прскале од болести по пет-шест пати, лозјата силно се нападнати и се забележуваат заболувања од пепелница и пламеница. Паралелно овоштарите претрпеа загуби кај црешните, вишните, бидејќи, како што велат, плодовите се скапале уште на гранка. Покрај тоа, токму кога дојде време за жетва на пченицата и на јачменот, обилните врнежи предизвикаа полегнување, што ќе влијае на приносите по единица површина, но и на квалитетот. Најголеми штети ќе има кај индустриските пиперки и кај доматите на отворено, бидејќи дождовите не им дозволија да вегетираат соодветно, па цели површини се во незавидна ситуација. Тоа ќе предизвика недостиг на пиперката ајварка, која наесен може да има рекордно висока цена. Надпросечната влажност им создаде проблеми и на земјоделците кои одгледуваат детелина, бидејќи ниту може да ја окосат на време, ниту да ја исушат, ни да ја соберат. Тоа ќе значи помалку храна за добитокот во зимските месеци, а со тоа и повисоки цени.